Заврши 53-тото издание на ДАФ, Гранд При за гостите од Скопје и за претставата илустрации за тоа како идејата го запрепастува човекот кој не е спремен за тоа, на Младинскиот образовен форум. Ни е посебно драг на сите нас поради тоа што многу лично некако го доживуваме целиот процес низ кој работевме изминативе месеци и да се презентира некоја идеја, некоја приказна и некое мислење, став наш за средината во која живееме е навистина прекрасно и истото да се прими онака како што беше примено од страна на публиката во Кочани. Наградата за Скопје не доаѓа по тригодишно последователно учество на ДАФ. После, можам да кажам, 3, 3,5 години напорна работа на групава, конечно што добиваме ваква награда од овој тип е стварно чувството е преубаво. 3,5 години почнавме, можам да кажам дека почнавме од ништо. Буквално се собравме само една екипа, можам да кажам, љубители на театарот и сега дека после 3,5 години дојавме до Гранд При награда на ДАФ е прекрасно чувство. На годинашното издание на ДАФ во шест дена беа прикажани 13 претстави. Освен за најдобра претстава, жирито ги награди и Бисера Димитриевска за најдобра женска епизодна улога, најдобра машка епизодна улога за Јовица Силјановски, најдобра женска главна улога за Јована Јосеска и најдобра машка главна улога за Јанко Шеркези. Најдобра режија за Димитар Шутевски и специјално признание за претставата Буре Барот во изведба на Аматер Охрид.